Ние сме единство. Ние живееме заедно, бидејќи се сакаме меѓусебно, љубовта не знае за вера, пол и раса. Ние можеме да комуницираме на два јазици. На тој начин ние стануваме се поблиски и таквиот начин на комуникација за нас представува забава. Ние можеме да учиме заедно, се помагаме еден на друг, постои соработка и една цел. Ние можеме да се дружиме заедно, дружењето представува радост и значи се. Ние можеме да работиме заедно, заедничкиот производ е секогаш успешен, не прави среќни и задоволни. Ние знаеме да прославуваме заедно, културата и традицијата на другиот е света, исто толку колку и мојата. Нема поделба на празниците, секогаш сме тука да прославуваме заеднички. Ние сакаме да танцуваме и пееме заедно. Ние сакаме и знаеме да го играме танцот на културите, да ги пееме песните на културите. Ние споделуваме моменти, знаеме дека не сме сами. Пријателството и поддршката се посилни од се. Ние можеме, ние сме единството.